Станува збор за 50 постери. Во главното тоа е визија од советската страна на Втората светска војна. Прво за учество на Советскиот сојуз во Втората светска војна, односно оно што преживееше нашиот народ во текот на таа многу жестока борба со фашизмот, ама бидејќи ние не го одвојуваме нашето учество од учество на целото човештво во таа велика и свештена борба против хитлеризмот, ние секако голем дел на таа изложба посветиле на оние настани кои што се случувале во Европа и на улога на нашите сојузници во ослободувањето на Европа и светот од фашизмот, и секако еден постер е посветен на борбата против фашизмот во Македонија. Тука нам ни помогна представници од организација Сојузот на национална ослободителна борба на Македонија. Насока на нашата темелна одпредлога на соработка со сите амбасади во Република Македонија кои се наоѓаат од земите пријатели на Република Македонија, ние ова соработка ја подржуваме со руската амбасада, и таа беше договорена во посетата на амбасадорот на Руската Федерација на нашиот универзитет, и одредени активности што се договорени кои треба да следат на универзитетот во континуитет. Една од тие активности е оваа активност во делот на обележувањето на денот на фашизмот, односно на ослободувањето на Европа од фашизмот. Секако и македонскиот принос во таа борба е недвосмислен и како таков е значаен да се обележи. Ние како универзитет со Руската Федерација имаме интензивна соработка, и не само со амбасадата, него и со универзитетите во Руската Федерација, со поголем број на универзитети, тргнувајќи од Московскиот универзитет, преку универзитет во Самара, во Омскиот универзитет, така да голема количина на нашите студенти одат на размена во Руската Федерација, оттаму доаѓаат студенти исто така на размена во Македонија во нашите универзитет, и мислам дека ова е една прекрасна прилика за тоа да соработуваме со Руската Федерација секако преку нивните представници во нашата земја. Реков дека универзитетот е отворен за соработка со сите амбасади, и тоа го правиме во континуитет и ќе го правиме и понатаму, се во насока на поголема промоција на нашиот универзитет, на поголеми врски на нашите студенти со меѓународната заедница, со делот на другите европски универзитети, и секако дека тоа е определено кој универзитетот нема што да нити менува нешто или има нешто намера да коригира во таа насока. Реков, важна определба, и тука ќе подржуваме оваа акција и понатаму.